Огромниот чатал повторно беше главно оружје на демонстрантите во Скопје. Тие повторно го ишараа собранието кое денеска се состана за да ги откаже изборите што беа закажани за 5 јуни, што беше и едно од барањата на Шарената револуција. И на крајот, додека ние стоиме, ако нема правда, нема да има мир. Нема правда, нема правда, нема мир. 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 На улицата пред собранието демонстрантите напишаа: „Нема да ви помине и ќе ви шараме сѐ по список.“ Велат дека нема да се тргнат од улиците додека не бидат повлечени политичките помилувања. Претходно демонстрантите ги исвиркаа полицајците кои го обезбедуваа седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Денешните протести под мотото „Пукна бетонот, доаѓа правдата“ почнаа како вообичаено во изминатиот месец пред Специјалното јавно обвинителство во Скопје за да изразат поддршка на оваа институција. Неколку илјади граѓани излегуваат на улиците на Скопје повеќе од еден месец. Тие, меѓу другото, бараат повлекување на политичките аболиции, оставка од претседателот Ѓорѓе Иванов и формирање техничка влада што ќе создаде услови за фер и демократски избори.